Џип ја продолжува моделската офанзива. Сега на ред дојде Гранд Чироки, кој помина низ третман на осовременување. Најдобро продаваниот модел на марката доби преобликувана маска, а светлата, иако изгледаат исто, имаат ажурирани внатрешни компоненти. Редизајниран е и браникот, кој е различен во зависност од верзијата. Во внатрешноста, инструмент таблата е препакувана, а екранот на мултимедијалниот систем е значително поголем. Пакетите опрема се збогатени, а системите за помош на возачот солидно унапредени. Промени има и кај механиката. Гранд Чироки, кој е достапен во стандардна и за 30 сантиметри продолжена верзија, и понатаму ќе се нуди со 3,6 литарски V6 мотор, кој произведува 293 коњски сили, и во плагин хибридна верзија со вкупно 375 коњи. Новост во понудата е дволитарскиот 16-вентилски турбомотор, кој располага со 324 коњски сили. За сега не е познато дали ќе биде понуден и во европските верзии на популарниот теренец.